Сите ние сакаме да имаме долг и исполнет живот, меѓутоа она што е најважно, и тоа го кажува и насловот 50 еднакво на 100, е дека е најважен квалитетот на тие години, колку и да се, кои што ќе ги проживееме, а нема квалитет без добро здравје. Нема задоволство во било што правиме, доколку чувствуваме болка, нелагодност, континуиран проблем и така натака. Така да тоа е една од пораките на 50 еднакво на 100. Тоа е една книга во која што имаме конкретни здравствени совети од бројни аспекти. Опфаќаме женско здравје, опфаќаме детско здравје, опфаќаме имунитет, тековни, да речам, проблеми и предизвици со ковид ситуацијата. Опфаќаме тековни проблеми, меѓу кои што се веќе дискутираните денеска покачени вредности на холестерол и триглицериди, многу чести состојби на проблеми со црниот дроб, чести состојби на покачен шеќер или диабет, бројни состојби со кои што се соочуваме, се опишени во оваа книга и така на еден директен начин се обидуваме да ја подигнеме здравствената свест пред се на читателите, подобрување на сопственото здравје преку свесност за проблемите, свесност за својата улога во креирањето на здравствените предизвици. Така да, еве, тоа е еден мој личен придонес во подобрувањето на нашето здравје, меѓутоа пред се во разбирање на тоа дека секој од нас е одговорен за сопственото здравје и дека со соодветен пристап кон исхраната, соодветен пристап кон спортот, соодветен пристап кон градење здрави навики кон нашите деца, кон нашето семејство, сите ќе помогнеме да се зголеми квалитетот на нашиот живот.